Медицината со се повеќе докази. Бремените жени треба да примат антиковид вакцини. Не само прва или втора доза, туку можат и трета засилувачка за имунитетот. Овие препораки ги објави Институтот за јавно здравје и се базирани на истражувањата и студиите на Центарот за превенција и контрола на болести на САД, Европската ЕМА и Универзитетот Джонс Хопкинс. Во студиите, меѓу другото, се наведува дека бремените жени имаат поголема веројатност да се разболат од COVID-19 со последици, како и тоа дека нема никакви докази дека било која вакцина, вклучувајќи ги и оние против корона, предизвикуваат проблеми со плодноста кај жените или мажите. Експертите ја препорачуваат вакцинацијата кај жените кои се бремени, кои дојат се обидуваат да забременат сега или планираат во иднина. Бременоста сама по себе е состојба на една имунолошка заспаност. Што значи тоа? Тоа значи дека целокупниот имун систем кај една бремена жена е ставен во мирување. Има една многу природна причина зашто е тоа така, тоа е дека носи плод. Има трансплантат условно, кој што само 50% има неизени гени, 50% се на таткото. Во нормални услови таа идеално би го отфрлила тоа нешто. Меѓутоа природата се погрижила да износиме еден плод на тој начин што ќе го стиша имуниот систем. На таква жена со стишан имун систем, секој инфективен агенс јасно е дека може да направи посериозна клиничка слика, отколку кај истата таа жена со истите коморбидитети, истата возраст, воколку не е бремена. Не само заштитата на мајката, туку вакцините играат улога и во заштитата на бебето, се вели во извештајот на Институтот за јавно здравје. Антителата создадени од како бремената жена примила вакцина против ковид биле пронајдени во крвта од папочната врвца. Тоа го потврдува и доцент доктор Скепараска, која вели дека е многу важно бебето да биде заштитено од инфекција. Оно што е јасно дека тие антитела како може да го поминат крвниот апарат на дојката и низ млекото да се секретираат, секако може да ја поминат и постелката и да бидат уште во утробата на мајката, плодот да биде обскрбен со антитела. И сега имате едно новородено кој што се учи да диша самостојно, да одржува температура самостојно, да јаде за прв пат самостојно, колку е важно да го заштедите некако, да го заштитите всушност во првите моменти од инфективни агенција, камоли од ковид, за кои што реално се уште учиме. Во меѓувреме, стапката на вакцинација кај бремените жени во земјава е прилично ниска, ако се суди според статистиките кои што се водат на гинекологија и акушерство. Во јануари биле примени 90 позитивни трудници. Во целата 2021 година 248 е вкупната бројка на приеми во ковид центарот на ГАК. Нешто повеќе од 20% од хоспитализираните бремени жени во ковид центарот биле вакцинирани.